По повод 22 март, Светскиот ден на водата, денеска во просториите на Мултикултурниот центар во Кочани се одржа трибина на тема „Подземни води, правејќи го невидливото видливо“, во организација на јавната општинска установа Библиотека Искра. Координатор на програмата беше библиотекар Кристина Георгиевска Атанасова, која во оваа прилика изјави: Денеска, 22 март, се одбележува Светскиот ден на водата, за кој што одлуката за негово одбележување донесена во 1993 година од страна на Обединетите нации. Секоја година Светскиот ден на водата се одбележува со посебен специфичен аспект на слатките води, а на состанокот во Рим, UN Water преку УНЕСКО одлучи дека подземните води, правејќи го невидливото видливо, ќе биде тема за одбележување на Светскиот ден на водата за 2022 година. Исто така, библиотеката се вклучува во оваа активност за одбележување во насока да се даде фокус на информации кои што се содржани во целите за одржлив развој на Агендата 2030 од Обединетите нации, бидејќи специфично шестата цел се однесува на вода и канализација за сите до 2030 година. Ние одлучивме оваа година да одбележиме Светскиот ден на водата во соработка со наши соработници од нашата општина, на кои што секако секојдневната работа и работни обврски, професионални обврски им се поврзани со водата, односно од аспект на водоснабдување, безбедност на водата и прочистување на истата. На денешниот настан стручно излагање на оваа тема имаа ученици од Основното училиште Свети Кирил и Методи, наставник по биологија Нада Ӡмбова Донева, Благој Николов од Фабриката за вода и Елена Тортевска Данилова од Центарот за јавно здравје Кочани, како и Кристина Стојанова од прочистителната станица.